Граничниот премин Богородица Евзони повремено се затвора за сообраќај поради штрајкот на грчките земјоделци. Македонските власти велат дека засега е мирно и протокот главно на товарни возила се одвива без поголеми проблеми. Немаат информации како ќе се одвива понатамошното функционирање на преминот. Во моментов на интервали се отвораат трите гранични премини кон Република Грција, а за евентуални прекини добивале дополнителни вести од грчката страна. На граничниот премин Богородице е варнежливо и тивко. Не се создавала гужва и за време на затворените премини, бидејќи во одредени интервали се пропуштале возилата, па нема колони и нервозни патници. И во изминатите два дена граничните премини Богородица, Дојран и Меджитлија повремено се затвораат. Граничните служби велат дека навреме се информирани од нивните грчки колеги за времето на затворање на границите, а оттаму пак информацијата се пренесува и до Автомото сојузот на Македонија. Штрајкот се очекува да продолжи и утре, но нема информации како ќе се одвива. Грчките земјоделци го блокираа и граничниот премин кон Бугарија, кулата Промахон, како и некои од клучните делници во Северна Грција. Земјоделците не најавиле дали блокадите ќе бидат символични или ќе траат подолго време. Голем број земјоделска механизација е поставена на повеќе делници, а земјоделците се гневни. Бараат исплата на целата помош што им ја должи државата, но и зголемување на откупните цени на производите. Од грчката влада пак најавиле дека сите обврски кон земјоделците ќе бидат подмирени до крајот на годината.